Покрај адреналин и уживање, понекогаш планината носи опасности, скршеници, полесни повреди, па дури и губење во просторот. Вакви незгоди се случуваат најчесто за време на викендите, кога има и најмногу посетители на скијачкиот центар Попова Шапка, а со тоа и најмногу работа за Здружението за заштита и спасување во планина и непристапен терен, Асклепи. Патролерите дневно имаат во просек и до десетина интервенции, а дополнително имаат задача и да делуваат превентивно во делот на безбедноста. Во една сезона, во едно скијалиште, во скијалиштето Попова Шапка, имаме помеѓу 300 и 400 повреди. На дневна основа најмногу повреди имаме во деновите од викендот, што е сосема очекувано, заради тоа што во деновите од викендот имаме најголема посетеност на ски центарот. Меѓутоа, може да има и отстапување од ова и во работен ден, доколку имаме нагло влошување на временските прилики или состојбата со подлогата на патеките, може да имаме. Во просек, во деновите од викенд имаме од 8 до 10 повреди, од кои што две до три се повреди кои бараат итен медицински транспорт. Ски патролерите се први на стазите, но и последни заминуваат. Успешно ги менаџираат повредите на посетителите со вработените во ски центарот, иако немаат доволно опрема. Имаме сериозен недостаток од одредена опрема, бидејќи ние немаме извори на финансирање надвор од услугата што ја даваме во ски центарот, а износот е во принцип недоволен патролерите да ги задоволат, да ја обноват и опремата, а камоли за нешто повеќе. Често посетителите го потценуваат времето, па така неодамна поради густата магла се изгубија 30-тина скијачи. Советите на ски патролата се во ваквите случаи да се ориентираат по маркациите или да се јават на СОС телефонот. Па да се држат до ски патеката означена, ако има маркација, може да има некоја зимска маркација, да се гледаат, ако се до ски патеки, столбовите, и тоа е тоа, да не се оддалечуваат едноставно од безбедни места. Има Асклепи СОС телефон што го има на повеќе видни места е обележан, обично на секоја старт од секој жичара, секој ски лифт и на близу таму до инфопоинтот од ски центарот. Ски патролата Асклепи постои од 2005 година за потребите на ски центарот Кожух, каде работеле до 2013 година. Потоа работат на Попова Шапка и Маврово.